Апсолутен мрак, густа борова и букова шума низ која ниту месечевиот зрак не продира и кози патеки по кои речиси невозможно безбедно да се симнуваш. Ваква е ноќната слика на стрмната и непроодна Беласица. Но иако е небезбедна за проод, сепак илегалците токму навечер ја користат да преминат на македонска територија, со надеж дека само вака ќе го пронајдат патот за безбеден излез и заминат кон нивната крајна дестинација, Западна Европа. Неофицијално дознаваме дека мигрантите ги напуштаат грчките бегалски кампови и стигнуваат до ротот на планината, со придружба на грчка полиција, кои ги оставаат до граничната линија на Беласица, каде територијално се одвојува од земјава Грција. Ги истовараат, а следниот чекор им е веќе со криумчарите од земјава. Луѓе кои доволно ја познаваат планината за безбедно да ги слегнат до првите населени места. Патеките, иако се стрмни, густите борови шуми не ги спречуваат бегалците и мигрантите да поминуваат одовде. За тоа сведочат и безбројните отпади кои што ги оставаат за себе. Очигледно, долу ги чекаат криумчарите, кои што организирано и во групи, потоа ги префрлуваат до најблиските урбанизирани делови. Од полициски извори дознаваме дека честопати криумчарите ќе ги симнат мигрантите од Беласица, ќе им ги земат парите и ќе ги остават во подбеласичките села, најчесто во Свидовица, Банско, Мокрино и Колешино, а тогаш мигрантите знаат да побараат и сами помош од полицијата. Но оние поупорните се кријат најчесто низ падините, па откако ќе решат дека е безбедно, се упатуваат да бараат излез и безбеден транспорт. Во оваа напуштена куќа, во која што останал само отпадот, детските пелени, млеката, шишињата со води, па дури и топлите кевиња, сведочат дека можеби и преку вечер преноќеваат овдека бегалците и мигрантите, а потоа заминуваат засега и никој не знае на каде. Местното население од подбеласичките села сѐ погласно зборува за ноќните посетители, односно мигрантите. Велат дека не се опасни, но речиси секоја ноќ се спуштаат низ селските улици. Полицијата секојдневно работи и на пронаоѓање и разоткривање на криумчарите кои демнат за нова група мигранти кои влегуваат во земјава преку другата страна на Беласица.